Вестина КТВ, добро вечер, почитувани гледачи, еве ги настаните кои го одбележаа денот. Денеска во Кавадарци се одбележаа 70 години од формирањето на Втората македонска ударна бригада. На Свечената академија беа нагласани сите заслуги што ги има оваа борбена единица во народно-ослободителната борба. Со свечена академија и полагање на цвеќе на споменикот на револуцијата на градскиот плоштад, денеска во Кавадарци се одбележа јубилејот 70 години од формирањето на Втората македонска ударна бригада. Цвеќе положија председателот на главниот одбор на Сојузот на борци Тодор Атанасовски, делегација на Обштинскиот сојуз на борци Кавадарци, градоначалникот Александар Панов и представници на општината, представници на армијата на Република Македонија и останати почитувачи на делото на борците. Представници на борците од Кавадарци неготино положија цвеќе и на споменикот на Диме Туриманџов Горски, првиот командант на Втората македонска ударна бригада. Делегација од борците беше примена и од градоначалникот Александар Панов во неговиот кабинет. Спомени за действувањето на Втората бригада и сите неизини заслуги пред присутните на Свечената академија евоцираше генералот во пензија и председател на главниот одбор на Сојузот на борци Тодор Атанасовски. Втората македонска народна бригада е поврзана со еден од периодите на развојот на Македонија, целосно историски поврзана со народно-освободителната војна и антифашистичката борба во Македонија. Со сите нејзини, сите збиднувања во тоа време, тоа е војно време, целосно време, и со сите операции што ги водела на оваа територија народно-освободителната војска и партизанските одреди на Македонија. Значи, кога неколку особини, ја не знам, нема да ми се рутат историчари тоа, дека професор Атланци, ќе ми прости малце. Втората бригада е една од формациите на народно-освободителната војска која има најголем број ратни земји, равни на пуковите во големите фронтови, борбени денови, ратни борбени денови. Строевите на Втората македонска бригада помина повече од 10.000 луѓе. Меѓу мртви борци што загинале, ги имани села Југославија, дори по-широко, како што рекаме и Мегленско и така настане. Втората македонска бригада е една, оно не случайно има голем број ратни денови, низ која минале поешко, како што рекаме, поешко од десетини изнедените строеви. Она е разсадник или матична единица за поешко бригада. Јубилејот 70 години од формирањето на бригадата го честита и градоначалникот Александар Панов, нагласувајќи дека треба да се гордееме со жртвите на нашите поколенија, а да живееме со мислата да не се повтори. Она жртва која што борците или учесниците во Втората светска војна или народно-освободителната борба, која што ја дале, таа жртва е заслужена од нас, односно дека ние сте дале доволна почит со тоа што сме пожртвувани во изградбата на државата и во напредувањето на сите демократски и цивилизацијски придобивки. Токму заради тоа, борбата, вашата борба за физичка и идеолошка слобода, за слобода во секој поглед на македонскиот народ, денес ја продолжуваме во една друга форма, тоа е борба за равноправност меѓу сите европски народи, борба за наше место под тој чадор и секако борба за подобрување на условите за живот на сите кавадарчани, па и на сите граѓани на Република Македонија. Втората македонска ударна бригада е една од најзначајните борбени единици, нагласи Петре Камчевски, историчар и директор на Кавадаречката музеј галерија, усврнувајќи се на нејзиното формирање и дејствија. Народно-освободителното движење во текот на 43-та година потекнешија да бодува се поголем интензитет. Како резултат на тоа, на 14 мај 1940 година е формиран Тиквешкиот партизански одред Добридаскало, а заедно со него на територијата на третата оперативна зона действува и Георгијскиот одред Сава Михајлов.
успесите на овие две партизански единици кои действува во централна и одна Македонија, придонесува за растантување на народно-освободителната борба во целиот овој регион, а како резултат на тоа се формирани двете поголеми значајни партизански единици, батальонот Страшо Пинџур на 24 септември 1943 година и вториот батальон на трета оперативна зона на 30 октомври истата година, во кој најголемиот дел од борците беа токму од Тиквешкиот крај. Со најава на главниот штаб на Народноосвободителната војска и партизанскиот одред на Македонија, на 20 декември 1943 година во селото Фуштани, Егриска Македонија, од батальоните Страшо Пинџур, вториот батальон на трета оперативна зона, еден бугарски батальон, кој беше на 23 декември излегува од составот на бригадата, на негово место доаѓа Прилепскиот батальон Мирча Ацев и сите заедно ги формираат втората македонска ударна бригада. До крајот на јануари 1944 година бригадата води значајни борби со германскиот непријател кај селата Прждево, Клисура, селото Ноти, Ошин и Ливаде и заедно со првата македонска ударна бригада на 18 јануари кај селото Тушин нападјат една германска колона, нанесувајќи тешки загуби од 123 војника. За време на февруарскиот поход, борците на 2-ра бригада во содејство со 1-та македоно-косовска бригада и групата во Тајгани превзема долг и тежок поход во правец на источна и централна Македонија и по долината на реката Вардар, водејќи при тоа големи борби со германските и бугарските сили во Тиквешијата, Мевленско и Мариевско. Во овој поход, 2-та македонска бригада преводи да действува слободна територија на Кожов и Меглен кон Кавадарци и Демир Капија, со цел да го привлече вниманието на бугарските војни сили, а со тоа и да го олесни движењето на првата македонско-косовска бригада. Кон крајот на февруари, по долг и напорен марш, во должина од 300 км, бригадата се повлекува на слободна територија во Зборска. Во мај 1944 година, бригадата води значајни борби со бугарската окупаторка и селата Крњево и Радња против 600 бугарски војници. Меѓутоа, за одбележување борбата што ја водат единиците на 2-та бригада против озлогласениот бугарски полициски батальон Бенковски во селото Страмаш на 13 јуни 1944 година. Штабот на бригадата добил известување дека бугарскиот полициски батальон Бенковски по убийствата, пјачкањето, насилствата и силувањето кои ги извршил во село Дрчевица, заминал во село Страмашево. Откако бил направен план за напад, истиот започнал на 13 јуни 1944 година во 2 часот и 30 по полноќ. Борбата трајала до 8 часот изутрина, кога двата батальона на 2-ра бригада потполно го разбиле бугарскиот полициски батальон, нанесувајќи му големи загуби од 40 за убиени полицајци. Во редовите на партизаните имало 6 мина раници и 4 загинати борци, меѓу кои Коце Стојановски Металец, предбоен револуционер од Скопје. Во јуни бригадата води борби со бугарската окупаторка и селата Лазарци, Дреново и Драдња, потоа кај рудникот за лист во близина на Прилеп. А веќе на 25 август 1944 година, 2-ра македонска бригада влегува во состав на 1-та македонска дивизија. Тогаш таа во својот состав има веќе 1200 борци. Најголеми борби во овој период се водени кај селото Конисло, каде се заробени 35 бугарски војници. По септември 2-ра бригада го направи железничкиот транспорт на пругата Гергелија Велес и учествува во борбите во районот на Прилеп против германските единици од групата Армија Е, кои од Грција преку Македонија се префрлува кон север. Во завршните операции за ослободување на Македонија, борците на 2-ра македонска бригада учествуваат во борбите за ослободување на Прилеп и Фичево. Порече си двемесечни борби на 20 октомври 1944 година. Бригадата добива мощна доверлива задача да врши обезбедување на воењето и политичко раководство на главниот штаб на Народноосвободителната војска и партизанскиот одред на Македонија, како и президиумот на АСНО, кој во тоа време се наоѓа во селото Горна Врановци кај Велес. Меѓутоа и покрај одговорната задача, бригадата не мирува, туку извршила акции со кои не возможува германците да извршат минирање и рушење на тунелот кај селото Бугонда. На свечената академија беше изведена и културно-уметничка програма. Собраќај на несреќа утринава во 4 часот и 20 минути се случи на крстосницата во центарот на Неготино. Загина 19-годишниот Александар Ја.
19-годишниот Александар Ј од Неготино утринава околу 4 часот и 20 минути го загуби животот во сообраќајна несреќа која се случи во центарот на Неготино. Тој бил во возилото марка Мерцедес, управувано од Ја, 27 години, исто така од Неготино. Возачот ја загубил контролата над возилото и удрил во семафорот и канделабрите на крстосницата на улиците Маршал Тито и Даме Груев. Од страотниот удар, Александар се здобил со тешки повреди и бил пренесен во Кавадаречката болница, но таму лекарите констатирале смрт. На местото на несреќата увид извршија јавен обвинител и екипа на СВР Велес. Мерцедесот со кој е направена сообраќајната несреќа бил одземен од собственикот, дознава КТВ. Во заедничка дружба Неготино се заспала, пријателите му го зеле Мерцедесот да се повозат, па направиле сообраќајка во која едниот од двајцата починал. Ова се деталите од сообраќајката која ги потресе неготинчанија до кои дојдовме. Еден од пријателите открива дека всушност биле петмина пријатели и се дружеле кај едниот од нив дома. 27-годишниот неготинец кој бил дојден со својот Мерцедес од топлото во домашната атмосфера заспал. Кога се разбудил, видел дека ги нема ниту пријателите, ниту Мерцедесот. Се спуштил пеш до центарот на градот и заканал да разговара со полицајот на раскрсницата во централното градско подрачје. Пријавил дека му го нема возилото. Одеднаш виде како неговиот Мерцедес помина пред неговите очи. Возеше еден од неговите другари со кои беше од детство, а на совозачкото место седеше 19-годишен неготинец кој исто така го знаеше од мал. Мерцедесот не се движеше многу брзо. Помина и удари прво во семафорот на раскрсницата па во канделабрата на тротоарот. Се се одвиваше секундарно, дури да трепнеш. Дури го видовме Мерцедесот, тој веќе удри во канделабрата, раскажува изворот наш. Нашиот извор вели дека се работи за Мерцедес C220, тежок над 2 тона. Не знаеше дали возачот изгубил контрола, но според него возилото би можело без проблем да ја фати кривината. Оти раскрсницата била празна и немало други возила. Младиот неготинец со возач не починал на самото место, но подоцна им подлегнал на повредите. Возачот па поминал со повреди. Двајцата со брза помош биле префрлени во Кавадаречката болница. Портпаролката на СВР Велес Анита Стојковска кажува дека сообраќајната несреќа се случила изутринава после 4 часот. Со патникот во Мерцедесот, 19-годишен неготинец, починал и телото било предадено на фамилијата. Возачот, 27-годишен неготинец, се здобил со повреди, но бил свесен и бил префрлен во Кавадаречката обшта болница. Увид на лице место извршиле полициска екипа, јавен обвинител и истражен судија. Предходно било пријавено дека возилото е одземено, вели Стојковска. Закажани последните седници на Обштинските совети за годинава. Во понеделник Советот на Обштина Росоман ќе ја одржи 11-та седница, а во среда градско 7-та. Председателите на Обштинските совети ги закажаа и свика последните седници за оваа година. Обштинскиот совет на Росоман во понеделник ќе одржи 11-та седница поред, а Советот на Градско во среда ќе се сретне на 7-та поред седница. 4 точки се на дневен ред на седницата на Советот на Росоман. Првата од нив е предлогот за донесување на буџетот за 2014 година, а втората предлогот за извршување на истиот. На дневен ред е и предлог извештајот на комисијата за мандатни прашања, избори и именувања по кои ќе се одлучува за избор на членови во управниот одбор на новата детска градинка Праскичка, како и именување на член во одборот како представник на Министерството за труд и социјална политика. Наспроти 11-та седница на Росоман, Советот на Градско во среда пак ќе одржи 7-та редовна седница и таму советниците ќе расправаат по предлог одлуката за буџетот на Обштината за 2014 година, како и неговото усвојување на дневен ред во Градско и предлог програмата за работа на Советот во следната година. Предлог програмата за јавна чистота, дезинфекција, дезинсекција и дератизација, како и уредување на градежното земјиште во Градско, исто се дел од точките за расправа. На последната седница за годинава советниците на Обштина Градско ќе решаваат и по предлог одлуката за отпочнување на постапка за донесување на урбанистички план за населба Градско, урбанистички планови за Градско, одлука за формирање на Совет за јавно здравје, а ќе бидат разгледани и барањата доставени до Советот. И двете седници се со почеток од 15 часот.
Градоначалникот на општина Неготино го најави проектот со кој ќе се уредува атрактивната индустријска зона во регионов Маренски Порој. Тој најави дека со овој проект се очекува развој на стопанството и на локалната економија на Неготино, затоа што конкретно за оваа индустријска зона веќе имало заинтересирани инвеститори, како од оние постојаните, така и од нови потенцијални инвеститори. Инфраструктурно ќе се уреди атрактивна индустријска зона, така наречена Маренски Порој, за која што се заинтересирани постојаните, но и нови потенцијални инвеститори. Од Општина Неготино посочуваат дека површината на индустријската зона опфаќа 16 хектари со расположливи 63 локации за изградба на објекти во правец на развој на стопанството и локалниот економски развој. Изјава: овој регионален проект го финансира германската програма за регионален економски развој ГИЗ-РЕД и тоа со поддршка од 50.000 евра, од кои дури 17.000 евра се за Општина Неготино. Инаку, во проектот учествуваат и општините Демиркапија, Чашка и Свети Николе. Во рамките на апликацијата на Вардарскиот плански регион за потребите на регионалниот проект, кој се аплицираше во ГИСРЕД, Оделението за локален економски развој, во соработка со Оделението за урбанизам и комунални дејности на Општина Неготино го разработи и го подготви предлог проектот кој се однесува на изработка на техничка документација за индустријска зона УЗ-8 Маренски Порој, КП Неготино. Деновиве од страна на ГИСРЕД е одобрен овој проект. Со средствата од проектот се предвидува изработка на техничка документација која ќе содржи проект за инфраструктура, основен проект, елаборат за влијание на животната средина и ревизија на основниот проект. Потребната техничка документација се планира да биде завршена до крајот на јули 2014, пошто ќе биде овозможено да се пристапи кон инфраструктурно уредување и довршување на оваа многу атрактивна индустријска зона. За оваа индустријска зона постои голем интерес од постојните, но и од новите потенцијални инвеститори. Површината на севкупниот опфат третира 16 хектари, со расположиви 63 локации за изградба на објекти. Согласно потребите на општините, учествуваа и општините Демиркапија, Чашка и Свети Николе. Поддршката која ги Сретија обезбеди за овој регионален проект изнесува 50.000 евра, од кои 17.000 евра се средства за нашата општина Неготино. И во рамките на одобрените средства ќе биде подготвена техничка документација за создавање на услови за регионален економски развој на нашата општина Неготино. Ке се решава проблемот со отпадните и атмосферски води во неготинското село Долни Дисан. За таа цел општина Неготино ги обезбеди потребните материјали. Градоначалникот на Неготино Ванчо Апостолов потенцира и дека со ова се најавува и нов проект во корист на селаните од Долни Дисан, проект за партерно уредување. 40 цевки за одведување отпадни води во Долни Дисан. Општина Неготино обезбеди 40 цевки за одведување на атмосферските отпадни води во селото Долни Дисан. Цевките се од типот ФИ-1000 со должина од 1 метар и ќе бидат поставени во скоро време. Градоначалникот на Општина Неготино Ванчо Апостолов нагласи дека со поставувањето на овие цевки ќе се реши еден од поголемите проблеми на дисанци. На иницијатива на местното население од жителите на Долни Дисан, тие побара 40 цевки, значи толкова е и линијата, 40 цевки со фи 1000, значи должина, диаметар 1000 сантиметри, исто така, должина 1 метар на секоја цевка, и со тоа ќе постигнеме една добра цел, со тоа што ќе ги зафатиме сите отпадни, односно сите атмосферски води на овој потек, и сметам дека со тоа ќе дадиме еден предуслов за партерното уредување во село Долни Дисан, кое е планирано, и исто така го добивме проектот од ДИПАРТ програмата, значи така да Долни Дисан како населено место добие една подобра инфраструктура, значи со партерното уредување чини околу 7,5 милиона, додека целоводот кошта околу 250.000 денари, и со тоа централното подрачје на село Долни Дисан ќе биде уредено на еден пригоден начин, каде што местното население
че има еден по-удобен простор за извършување на сите своји активности кои ги планира тековно во целата година. Ова активност е и еден вид најава за еден поголем проект во Долни Дисан. Станува збор за партерно уредување на селото. Инаку, градоначалникот Апостолов најави и други проекти до крајот на годинава, кои ги бидат презентирани деновиве. Денеска беше предадена хуманитарна помош во Дневниот центар за лица со посебни потреби, порака од Неготино. Парна помош во апарати за домакинство и прехранбени производи добија денес лицата со попреченост во менталниот развој во порака од Неготино. Во името на компанијата Донатор Кит Гоот, тип која ја обезбеди оваа донација од повеќе фирми, донацијата ја предаде раководителот на маркетот во Неготино Борчет Пасков. Благодарност за донацијата упати претседателот на порака Гордана Трајковска. До сега постојано ние како центар барахме помош од разни компании. Овој пат за прв пат бизнис секторот сам изрази желба за донацијата која е за дневниот центар, но и за нашите служби за домување со поддршка во Неготино, нагласи Трајковска. Таа нагласи дека помошта им е од огромна корист, бидејќи од неодамна во Неготино почна се работа третата служба за домување со поддршка. Музичка приказна во светот на бајките за основците, главно читатели на градската библиотека Феткин, денеска во Кавадарци. Преку музика денеска имавме можност и ние заедно со основците од Кавадарци, главно читатели на градската библиотека Феткин, да ја доловиме добрината, но со одмерен избор и да слушнеме дека во светот на бајките барем еднаш можеме да научиме како треба и мора да бидеме позитивни и понекогаш сето тоа да го видиме чисто, искрено, со детски очи и насмеано. Станува збор за настан кој пред празнично го организираше Феткин за најмладите и верни читатели. Библиотеката Феткин, како и во текот на целата година активна, така да и сега решивме овие предновогодишни пред Божични празници да ги одбележиме со еден музички хепенинг, една предновогодишна забава, која што во библиотеката за прв пат се случува. Посетители се најмалите деца од основните училишта, инаку учесници, главните актери се професорот Лјупчо Коскаров и професорот Дарко Маринковски од факултетот за музички и драмски уметности ЕСРА во Скопје. Инаку ова манифестација ја организираме се со цел сите заеднички да бидеме насмеани, весели и такви да ја испратиме старата 2013 година и исто така да ја пречекаме и новата 2014 година, да бидеме ведри, насмеани во текот на целата наредна година. Каква е оценката на директорката за она што е сработено во ова 2013? Па, мислам дека бевме доста активни на секое поле и програмски активности кои што ги работевме, па и во делот, во стручниот дел на библиотеката. Имаме доста нови наслови обработени, имаме доста посетители, доста читатели кои што се наши стварно редовни читатели, редовно не посетуваат и ги користат нашите услуги најисцрпно колку што се може. Темата е во светот на бајките. Значи, да навлеземе во светот на бајките така на детски начин, да се забавуваме, да доловиме нешто ново, нешто убаво. Умноста и трината, добрината и трудолюбивоста секогаш можат да ја надвладеат глупавоста, скржавоста, алчноста и недоветноста и секогаш тоа се случува со невидена леснотија кога човекот, односно детето и во јавето и во сонот има чистина и добрина во мислата. Го покажа тоа денеска основците, вредно слушајќи ги професорите кои музицираа за нив. Воспоставија интерактивна комуникација од која произлегува првите песни, почетоците, прашањата и одговорите за бајките и музиката на Моцарт, Бетовен и ни за други познати имиња од класиката за кои досега учениците од 3-то, 4-то и 5-то одделение само читале. Во понеделник на 23-ти студиото за модерен балет Венус ќе го одржи годишниот концерт.
Во понеделник на 23. декември со почеток од 19.30 часот во салата на Домот на културата Иван Мазов Климе Кавадаци свој традиционален новогодишен концерт ќе одржи студиото за модерен балет Венус од Кавадарци, студио кој над 15 години успешно делува на македонската балетска сцена и е едно од најнаградуваните во Македонија на сите државни надпревари, но во последните години успешно настапува и во странство. Под водство на балетскиот педагог Билјана Грозданова Ивановска, на новогодишниот концерт на студиото ќе се представат сите групи по возраст, а според високата професионална работа, која е карактеристика на студиото за модерен балет Венус, во понеделник се очекува балетски спектакл на сцената на Кавадаречкиот дом на култура. Дека ќе биде така, не постои сомнеш, враќајќи се наназад и анализирајќи ги концертите на Венус, за кој се бара место плюс. Новогодишниот и годинава ќе биде само една спектакуларна предпразнична гледка за окото на културната јавност. Во утринските часови ќе има појава на магла во текот на денот. Утре ќе биде претежно сончево со локална облачност. Утринските температури ќе се движат од минус 8 до 0 степени, а максималните дневни од 5 до 10 степени Целзиусови. Гледавте вести, имајте пријатна вечер со КТВ.